Сега да кажете как вие преживувате нас там. Или? Па, како да преживеем, я гледаш. От време на време. Ќе дойде некој да купи. Ќе купи, ако сака, ако не. Колко е цената на зелка? Цената 10 денара. И во однос на тоа колку вие инвестирате за да ја произведете, дали е доволно? О, не, никакво доволно. Треба испод 20 да не биде долу, али што да правиме, тоа е. Али вие немате друг избор? Немаме друг избор. Затоа мора и по таа цена да... Кој е избор? По таа цена мора. Дали вие? Дали имате некаков предлог, бидејќи вие се соочувате со ваков проблем? Дали имате некој предлог за подобрување на вашата ситуација како земјоделец? Тоа да правиме предлог. Предлогот е... Ние си работиме. Точно. Кој предлог да го дадам, кога нема пазар? Да има откупна цена. Нема никаква цена. А и да го откупуват, дали би било по-добро? Да има... Би било по-добро. Не би дошел од Валандово овде за да продам. Ти си продавате таму? Си ја продавам таму. Нема откуп. А да ги извезувате надвор од државата, дали сте имале таква опција нешто? Не, не сум имал. Не сум имал, пошто нема ни превоз за... За нешто такво поголем, за такво поголем чекор. Да, да. Така е. Тоа е. Така, значи, субвенциите не ви ги покриват. Дали мислите кога на крајот да ви откупува, да има она пристојна цена и на продадената роба да се даваат субвенциите на крај? Не би рекол субвенции да се дава ако се продава робот. Или кога веќе имате стартон на културата да ја садете со нафта, со тие како порано што беше. Кое поби го прифатиле вие? Па ја би го прифатил без субвенции. Без субвенции? Да. Подобро е да се продава робота, да се откупува, него да ми даде субвенции, не ми требат субвенции. По-добро е, Рома, щом си оди, аз си вадам пари. А вака не е. А дали некога сте дошла во ситуација да еве да бирате меѓу политички партии за подобрување токму до овој проблем? А што ќе бираш кога не знаеш од кого, на кого да одговориш? Тоа... Немате доверба. Имате доверба во некога дека ќе се подобри ситуацијата? А кој да имаме доверба? Нема во никој више доверба. Се знае, сите лажат. Само да седат на стол, ништо друго. А што мислите као граѓани, можеме ли ние нешто да направиме промени? Па може, зошто да не може? Да бидеме единствени проблемите да ги искажуваме, да не се плашиме. Можеме, зошто да не може? Тоа е се... Ако ние граѓаните не го решиме тоа, они не го решават. Значи треба стопна овие шо владеат било која партија, било која партија, да. Значи треба да се спротиставим. Да, така е.